Ние македонците вистински ја сакаме татковината. Кој има право за тоа да не обвинува? Нашите планини со смртта ќе ги отстапиме. Сите ќе треба на нив да не погребат. Чуповски будно ги следеше вестите поврзани со она што се случува во татковината. Самиот никогаш не стана член на комунистичката партија на Советскиот сојуз и не се замеша во политичките случувања во земјата домакин. По притворањето во 1934 година му бил одземен 19 собниот раскошен дом и добил стан на седми кат во една голема стамбена зграда на Загородни проспект 17. Како пензионер, заболен од кардиосклероза, психички скршен од ненадената смрт на постариот син Добромир и политички сомнителен за властите како турски поданик, Чуповски сепак наоѓал сили да работи и врз македонската проблематика. Тој е редок борец за Македонија, за македонскиот јазик и култура, за афирмација на македонската национална самостојност. Самиот не само што го зачувал родниот јазик, туку и го употребувал во средбите со земјаците. Стариот соборец и тогашниот ленинградски македонец Гашо Чамишовски на Чуповски му дава фотографија со посвета на македонски. Давам својот лик на најдрагиот ми другар македонец Димо Димов Павле Чуповски, на најдобра памет за нашето едномисление, за самобитноста на нашата татковина, Македонија. На 29 октомври 1940 година во мансардниот дом на Загородни проспект број 17 во Ленинград изгасна неуморниот поглед загледан во иднината, далеку од родната земја. Покриен со македонското знаме од 1914 година, знамето кое што македонската колонија во Петроград го развиваше на сите собири и состаноци. Носен на рацете на оречената, но верна македонска колонија, беше погребан во Николските гробишта во дворот на Лаврата на Александар Невски, во центарот на градот. На црниот гранитен крст беше испишено Димитрија Димитриевич Павле Чуповски, умрен на 63 години, борец за правото и слободата на македонскиот народ. По половина век, точно на 29 октомври 1990 година, слободниот македонски народ со државни почести му ги пренесе коските во специјално подготвената алеја на градските гробишта во главниот град на неговата веќе независна држава. Така живееше, мислеше, чувствуваше и бескомпромисно се бореше за македонска Македонија нејзиниот доследно верен син Димитрија Димов Чуповски. Остана до крајот турски поданик, не сакајки да го прими државјанството на новите поробувачи и делачи на неговата татковина, ниту пак советското, зашто фанатично мечтаеше да се врати во својата обединета и независна Македонија. Неговата предана сопруга, Лидија Павловна, за него рече: тој беше македонец и ништо друго на светот.